Конечно се прави единствениот мост помеѓу Ратавица и Бунеш, кој по поплавите од лани беше ризичен и забранет за употреба. Во моментот се работи на темелење на столбовите за мостот, пошто очекуваме да се интензивираат работите, бидејќи тоа е најтешкиот дел и во периодот што измина не можевме да работиме поради зголемениот водостој на реката Злетовица. Поправката на мостот чини 4 милиони денари, од кои 3 милиони се пари обезбедени од Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој, а 1 милион е од учество на општината. Почетокот на градежните работи на мостот е почеток на крајот на транспортните маки на околу 500 жители од двете села. Па ние сме многу пати останувале и без јадење, без пиење, и без брашно, и без цигари тука, и сме префрлувале пари со кесе во каменче за да ни купат луѓето, па да ги превртат. Поорен ќе биде мостот сега, ако го направат, ќе биде поорен. Народ ќе се мине, ќе се за се бива. И за земјоделие да се одработува и за се ќе биде. Ако се направи. Дополнително, општината инвестираше во изградба и на пат. Во изминатиот период, општината го асфалтираше и патот од селото Ратавици до селото Бунеш, со што жителите од овој крај ќе имаат една квалитетна патна инфраструктура. Очекувањата се дека со реконструкцијата на мостот ќе се заврши најмногу за 6 месеци, со што овдешните жители по едногодишна пауза ќе добијат нормални услови за движење.